За најмногу две недели треба да бидат соопштени деталите како ќе се субвенционира набавката на инвертер климатизери. За оваа мерка ЕЛЕМ има издвоено 10 милиони евра и со нив ќе се покрива целосно трошокот за клима со монтажа и данок до висина од 61.800 денари, соопшти првиот човек на Електрани Ковачевски, кој рече дека во владата има формирано мешовита комисија која наскоро ќе ги објави сите детали за замена на грејењето на дрва со климатизери и инвертер кои не загадуваат. Обезбедени се средства од фондот, подготвена е и програмата која што треба да ја достави Министерството за животна средина и очекуваме час поскоро веќе да се таа програма реализира, да се донесат конечните одлуки, да се спроведат до општините од овие 4 градови на кои што беа предвидени и потоа да се објават јавните повици и за граѓаните и за компаниите кои што треба да ги и добијат инверторите, но исто така и кои што треба да бидат понудени еколошките инвертори. Очекувам во најскоро време, мислам дека за недела две веќе процедура да биде завршена и веќе граѓаните да можат да почнат да аплицираат. Пилот проектот оваа година ќе ги опфати жителите на Скопје, Битола, Кичево и Тетово. Тој смета дека со набавката на овие климатизери опасност по системот за снабдување не постои, бидејќи ова се штедливи системи, а ЕЛЕМ е подготвено да испорача потребната електрична енергија. Инако на состанокот во регулаторна комисија за подготвеноста за снабдување со електрична енергија донесен е и заклучок дека цената на струјата за крајните потрошувачи и следната година останува непроменета.